Кога во далечната 1988 година победи на изборот New Look во Јапонија, нашиот топ модел Надица Георгиева стана легенда на македонската модна сцена. Нејзината кариера започнала на 17 годишна возраст, а нејзиното убаво лице досега красеше безброј модни магазини во светот и на Балканот. ТВ Пинк од Србија ја зема за својата рекламна кампања, а многу престижни брендови во екс-Југославија буквално се тепаа токму Надица да им биде заштитно лице. Но што прави денес нашата убавица Надица Георгиева? Дали може да ти го давам комплиментот дека си се поубава и поубава и поубава? Дали си добро? Добро. Кажи ми, Наде, од кога почна со твојата модна кариера до ден денес, дали ние имаме убави жени? Искрено, ја од секогаш сум кажувала, мислам дека навистина нашиот народ е навистина многу убав народ. И не само тоа, него ние внимаваме на својот изглед и пазиме како ја следиме модата, секогаш сме во тренд, убав народ сме. А вечерва во што си облечена? А не, casual, најобично, барберки, кошула, шалче, чизми, ташничка. Се осеќам комотно и за тоа. Да. Кажи ми, во времето кога почна твојата кариера, дали беше тешко? Тоа беше многу одамна и беа други услови. Не знам, едноставно така некако ми беше патот отворен за мене, за мојата работа. До сега колку реклами имаш направено? Снимено? Не знам, многу, многу. Не, не. Јас се сеќавам на твојата реклама на Сатва и се сеќавам на рекламата на ТВ Пинк во Србија. О, да, да. Фала многу, да. Која ти е најомилена? Да. Сите ми се омилени. Да, сите ми се омилени. Која година беше Надица Георгиева Мис Фејс во Јапан? Тоа беше Лице на година, го организираше Базар, заедно со модната агенција Елит од Ню Йорк, Џон Казабланкас, тоа беше 1988 година. Колку години имаше тогаш Надица? Тогаш 18. 18, а денес 25? Да, да. Добро. Што работиш во моментов? Работам со мојата агенција Модел Син заедно со Алек Наумовски, посветени сме на откривање на нови лица и пласирање на странските пазари. И мора да те прашам како ти е синот? Одлично. Дали е љубов на тебе? Цело е на мене. Цело на тебе. Карактерно, физички, физички. Секако. Фала ти. Фала и на вас.